Три лица загинаа во невремето што синоќе ја погоди Албанија. Силниот и ненадеен дож го поплавил автомобилот со кој патувале татко и керка. Нивните безживотни тела биле пронајдени утринава. Третата жртва е момче кое поминувало со мотор по мостот кој се урнал поради налетот на надедената вода. Невремето предизвики материјална штета и прекина струјата во Тирана, Драч и Скадар. Силните ветрови предизвикаа и големи бранови пошто беше запрени по морскиот сообраќај. Во грозините подрече активирани се сите противпожарни единици и штабовите за справување со природни непогодби. Невремето однесе 4 жртви во Америка, но таму снежна бура го покри Бафало. Во вториот град по големина во Њујорк за помалку од 24 часа се формирала снежна покривка од 1,5 метри. Температурите во сите 50 американски сојузни држави се под нулата за прв пат во ноември по 1976 година. Дури на Хаваите вчера биле измерени температури околу нулата. Ова е најверојатно полошо од се што сум видел во последните 40 години. Ке ни треба време да го надминеме ова. Многу патници останаа блокирани во своите автомобили, а дел побараа за солништа во полициските и противпожарните станици. Училиштата и факултетите се затворени, бидејќи автобусите кои ги превезуваат учениците не можеле да стигнат до нивните домови. Снегот паѓа со брзина од 13 сантиметри на час и се очекува да го урне до сегашниот американски рекорд за количина на снег кој наврнал за 24 часа, а тоа се 193 сантиметри. As the storm continues to dump 3 to 4 inches each hour.